Локалната самоуправа на Зрновци реализира неколку градежни активности за инфраструктурно и сообраќено уредување во сите три населени места. Вниманието главно е насочено кон подобрување на безбедноста во сообраќајот, но и кон создавање подобри услови за културно-рекреативни активности на местното население. Од предизвесен период се изведуваат градежни работи на влезната сообраќајница во Обштинскиот центар од правец на Кочани, а за чија реализација, според градоначалникот Станков, добиени се средства во вид на грант. Изградба на влезот на село Зрновци, односно изградба на пешачка патека, бетонирање земјниот канал, бидејќи тоа исто така ќе дојде до проширување на самиот пат. Овие средства се обезбедени преку UNDP, каде што имаме и ние 10% учество. Јас очекувам дека за нега да околу 45 дена ќе биде цело се завршено. Вредноста на овој проект е 2 милиони 600 000 денари со должина од 500 метри. Заедно со проширувањето на постојниот коловоз се очекува да се постави соодветна сигнализација за да се подобри прегледноста за возачите и за другите учесници во сообраќајот. Станува збор за важен инфраструктурен зафат со оглед што во непосредна близина се наоѓаат детската градинка, спортските терени и еко-етнопаркот. Паралелно со уредувањето на влезот на Зрновци, наскоро ќе почне изградбата на етнокуќата во новиот екопарк во ова населено место, а ќе се пробие и асфалтира улица во селото Мородвис. Градоначалникот Станков информираше дека наскоро треба да започне и долго очекуваната реконструкција на Домот на културата во селото Видовиште. Парите за сите овие инфраструктурни зафати се обезбедени преку Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој.